Почитувани граѓани, почитувани новинари, пред очите на јавност се неспорни фактите што ги обелоденуваме во проектот Вистината за Македонија. Братучедите Никола Груевски и Сашо Мијалков неовластено масовно прислушувале, злоупотребувајќи ги своите овластувања, користејќи ги сите државни механизми и апаратури за свои лични цели. За воспоставување целосна контрола врз се во државата. Тоа е единствениот начин преку кој што овие луѓе се одржуваат на власт. Јасно е зошто Никола Груевски, онака осамен, излезе на пресконференција и изнесе лаги, нереални и контрадикторни тези. Се работи за негово собствено спасување и затоа продолжува да ја лаже јавноста. Празни фрази за некаква тактичка опрема, клонирани системи и странски служби, само за да покаже дека бил загрозен. Загрозен бил човекот. На завчерашната пресконференција, Никола Груевски, освен што се стави во улога на полициски портпарол кој манипулира, тој очајно молеше јавноста да ги затвори и очите, и ушите за овие грозоти од неговиот начин на владење што ги гледаат и слушаат овие денови сите. Да му веруваат на зборот дека тој не е не човек, дека неговите соработници не се не луѓе. Денеска, почитувани граѓани, ќе објавиме нови докази кои целосно го покажуваат вистинското лице на Никола Груевски. Ќе ја чуете суровоста и одмазничкиот порив на овој човек, кој заедно со своите најблиски соработници е подготвен да ги сотре сите кои што не размислуваат како него. Почитувани граѓани, веднаш по изборите 2011 година, изгаснувањето на А1 телевизија, по директен налог и нарачка на Никола Груевски, се руши милионската инвестиција на Фијат Цановски, објектот Космос. Целта е политичка одмазда кон Фијат Цановски. Никола Груевски лично ја иницира и контролира целата акција на срамнување на објектот со земја. Груевски лично за таа цел нарачува менување урбанистички планови, сугерира користење на нивните инсталации во судството, договара медиумски сензации и манипулации за да се оправда пред меѓународната заедница. Еве, слушнете и уверете се. Разговорите се меѓу министерот за транспорт и врски Милијана Киевски, кој ги прима наредбите, и нарачателот Никола Груевски.